Според лична карта, Преспанското езеро е старо некаде околу 3 до 5 милиони години, што го прави едно од најстарите езера во светот. Природата ги споила со Охридското езеро за секогаш заедно, во една единствена и нераздална врска. Водите на двете езера направиле услови за уникатен екосистем, дом на бројни ендемски видови во и околу водената површина. Кога ги гледам хрониките за Преспа на Кирил Јоновски, ме фаќа носталгија за детството и за Преспа од моите спомени. Природата на Преспа и подарила богатство на убавени и атрактивности. Историјата пак ја оставила непроценливо културно наследство и многу неизбришливи траги од значајни настани. И ти знаеш дека Преспанско езеро со всушност две езера? Па знаев нормално. Уште од мали научиа дека Преспанско езеро е уставено од две езера, големото езеро и малото езеро и четири острови. Кај па сега четири острови? Е па четири, ама сега може и поише има. Како се повликува водата? Се појавува ново копно. Некога жива и полна ривиера, прошарана со хотели и камп населби, место за одмор и дружење на многу летувачи. Тука доаѓавме на првите екскурзии, учевме да пливаме, ги добивавме првите сончаници. Одморалиштата не беа луксузни, но беа драгоцени. Сега запуштени и оставени.